Со 15-минутен протест на влезот во Тетово, група граѓани ги искажа незадоволството и загриженоста поради загадувањето на воздухот, кој иако падна малку снег и нема магла, сепак е загаден неколку пати над дозволеното. Свесни се дека не е лесно да се разбуди свеста кај граѓаните за како што велат еколошкиот геноцид што и се врши на природата, но порачаа дека нема да се откажат од нивните цели: чист воздух, поздраво општество, помалку заболени од рак. Ова се нивните барања. Владата да се произнесе со статусот на исполнување на условите поставено во оперативниот план за Југором и воедно да им нареди на собствениците на Југором под итно да запрат со работа додека не ги постават соодветните филтери предвидени со спомнатиот документ. По два, ургентно да се реши случајот со дивите депонии во Полошкиот регион. Три, заради причината што и домаќинствата се идентифицирани како загадувачи на воздухот, бараме од владата фактурите за струја да се субвенционираат за 33%, со цел да се намали употребата на другите средства за грејење, како што се дрвјата и јагленот. 4. Владините и општинските инспекторати за заштита на животната средина да ги казнат, согласно законите, сите физички лица кои илегално ги палат гумите и другите материјали загадувачи во општина Тетово, Теарце, Желино, Јегуновце, Боговиње и Брвеница. Тетовци сметаат дека надлежните треба да направат конкретна анализа за тоа кој е најголемиот загадувач на воздухот. Потоа, значи, преземање конкретни чекори во врска со разрешавањето на целата состојба, пошто ова навистина не е карактеристично за Тетово и Тетово не е познат како најзагаден град, значи, и не бил никогаш познат како најзагаден град, не само во регионот, па и пошироко. Ова не е во уставот на државата и ние треба да го почитуваме пред се уставот. Секој има право на чист воздух, значи на чиста средина. Значи, луѓето треба да се освестат дека имаат право да протестираат за вакви работи и културата на протести треба да се подигне на повисоко ниво. Мислам дека надлежните би требало да го видат ова како алармантна состојба, значи кај нас. Загадувањето во градот е неподносливо и редно е да се направи нешто, рекоа на собраните граѓани. Револтирани се што ништо не се превземало за да се подобри состојбата. Зголемен број на автомобили, значи тоа секојдневно се соочуваме со тој проблем. Гледаме дека и урбанистички план со сите овие згради што ги имаме сега, проветрувањето, односно циркулацијата на воздухот и допрено и мора да се води сметка и во таа насока. Така да повикуваме и општината и државата да вложат напори во таа насока за да имаме подобрување и квалитетот на животот да биде зголемен. Деновиве во Тетово концентрацијата на PM10 суспендирани честички варира во текот на едно деноноќие. Наутро се спушта и под 30 микрограми на метар кубен, но до попладнето се искачува и до 200, а дозволени се максимум 50.